повелете се прашање? Добро, внатре бевте повеќе од еден час, разговаравте односно за тужбата што има поднесена граничарничката против вас. Таа се однесува сега конкретно на она што го извадивте како документи дека ја управувала салата Расадник и други фирми, или се однесува на ова што го кажавте дека била кандидат на Вавразовка? И во мојата пресконференција ги изнесо фактите. Тоа што фактите во делот на долгот за струја кој што ги имала фирмата која што била посредуван, односно кај што собственик била Данела Арсовска, се факти, и тоа не е нешто што не може да се побие. Токму и на ова судење не видовме ниту еден доказ со кој што ќе го побие тоа тврдење кој што го имав на пресконференцијата пред локалните избори. Како што кажав и во мојата пресконференција, тужбата е за тоа што сум ја навредил, за тоа што сум кажал дека била кандидат поддржан од ВМРО-ДПМН. Па и токму повторно ќе потенцирам, треба да одговори на прашањето дали господјата Данела Арсовска се чувствува навредена што била кандидат поддржана од ВМРО-ДПМН. Доколку смета се чувствува така, тоа е нејзина работа и тоа треба да го одговори пред ВМРО-ДПМН, но уште полегитимни се прашањата кои што ги поставивме во делот на незините ветувања кои што ги имаше пред Скопјани. Скопјани чекаат час поскоро одговор за сите овие прашања. И за бесплатниот јавен превоз, и за новите автобуси, и за улиците, и за нечистотијата со која што се соочува градот, и сето тоа се одговори, кои што секако прашања кои што бараат одговори, но и секако соодветна реакција. А во овие 6 месеци апсолутно не видовме никаква соодветна реакција и никаков проект кој што го спроведе градоначалничката на град Скопје. Значи, фирмите не беа воопшто спомнати? Фирмите воопшто не беше предмет на дискусија, не беше предмет на дискусија и доказите кои што ги воспоставувавме, односно ги кажувавме. Предмет на дискусија, најголемиот дел од дискусијата беше насочен во тоа како јас докажувам дека она била кандидатка на ВМРО-ДПМН. Ви благодарам.